Денеска во посета на Битола министерот за здравство Бекем Сали заедно со заменик министерот Владимир Рендевски отворија сензорна соба во заводот за рехабилитација на слух говори глас во Битола. Сензорната соба чини 3,5 милиони денари. Станува збор за соба која што е наменета за работа со деца и млади со нарушена сензорно-моторна интеграција, меѓу кои деца со аутистичен спектар, знаеме во последен период кај нас, па и во светот е некаков тренд на раст на број на пациенти кои што имаат сензорно-моторна дезинтеграција, дезориентација и проблеми со аутистичен спектар. Престојот во сензорната соба има возможува на децата да развијат сензорни вештини, а при тоа стимулирачката и смирувачката атмосфера овозможува подобра координација и напредување на комуникацијските вештини. Тоа го видовме со заменик министерот горе во собата и сметаме дека еден центар кој што ќе придонесе за навремен ран, навремена диагноза и третман на односно реабилитација на овие пациенти. Оваа сензорна соба е од големо значење за децата за побрза и посовремена рехабилитација, рече директорката на заводот. Имаме нова сензорна соба која што е од големо значење и за нашите мали пациенти, а тоа се децата со сензорна дезинтеграција и се надеваме дека овој проект ќе допринеси многу за нивната побрза и посовремена рехабилитација. Децата се многу задоволни од ова што го направивме. Мислиме дека ќе имаме голем успех со сето ова. Сензорната соба кошта 3,5 милиони денари, 180.900 се донација од Стопанската комора на Република Македонија и многу им заблагодаруваме за тоа. Останатите средства се наши собствени средства. Тоа е една завршена успешна приказна и се надавам дека и понатаму ќе имаме вакви среќавања во нашиот завод. Директорката го информирала министерот дека заводот работел во континуитет и за време на пандемијата. Што е многу значено за непрекинување на третманот поради спецификата која што е кај овие деца и сум позитивно изненаден од инвестициите кои што во континуитет ги има направено овој завод во од аспект на обновување на опремата со која што се работи, а и логистиката, односно целата таа инвестиција која што е направена во обновување на климатизери за секоја работна соба, со IT поддршка на сите вработени кои што во овој центар и ја сметаме како една од јавните здравствени установи кои што треба да се користат како модел кои што и во време на пандемија немаат создадено јавни долгови, затоа што тоа е некој тренд и забележуваме дека сите јавни здравствени установи во период на пандемијата предизвикува долгови. Заводот во Битола е најстариот завод во нашата држава од вако вид и е формиран во 1955 година. Располага со амбулански и болнички дел. На годишно ниво во заводот поминуваат околу 300 деца кои се од 3 годишна возраст па нагоре, а за нив се грижат 10 специјалисти. Во знак на поддршка, директорката на заводот, на министерот, заменик министерот, на директорот на клиничката болница во Битола и представник од Стопанската комора им додели благодарници.